Добар ден, Јасмина Танасова Симјановска, дипломиран архитект, проектант со сите овластувања за проектирање, ревизија и надзор, исто така професор во Средноградежно училиште Здравко Цветковски. Предавам стручни предмети на дизајнери и на архитекти. Исто така единствениот дипломиран оджачар во земјата и главниот едукатор за оджачари во земјава. Што или кој ве натера да дипломирате оджачарство? Тоа беше една интересна приказна, Драгица Костадиновска, таа е виновникот пред се. Бевме во службена посета на Загреб средни строчни училишта и во целата таа посета со директорката бевме во посета на ОИГШ Загреб, каде што тие веќе имаат смер оджачарство. Фино, нели, се дружевме, гледавме што и како и тогаш решивме дека е добро да го имаме тоа нешто и во Македонија, дека е добро да имаме било каков начин да се едуцираат, дали ќе бидат деца од средно училиште, нели, како 3-годишно средно стручно училиште, дали ќе биде тоа образование за возрастни, дека Македонија воопшто немаше ништо такво во тој период и така да дојде до моментот, окей, ајде да го направиме тоа. И еве сме. Како се станува оджачар? Малце е комплицирано со едукацијата за оджачар. Мојата едукација беше сериозна, со полагање испити, со одење на пракса, со се што значи и што бара едно образование. Кај нас во Македонија оджачар малку ги категоризираме работите, значи мораме да ги категоризираме затоа што една работа е чистење на оджакс во објекти за домување, друга работа е сосема поинаква чистење на индустријски оджаци, трета работа е кај специјализирани објекти, четврта работа е вентилациони системи, дали вентилациони системи за проветрување, дали вентилациони системи кај кујнските респиратори, зборувам за големите ресторани, каде што тие веќе имаат законска обврска на 6 месеци, на 3 месеци, како кој зависи, нели, сето тоа. Тоа е сериозна проблематика за која што за се си има свое. Она што е достапно во моментов е обука на возрастни, која што трае 3 до 4 месеци и која што се однесува за сертифицирање на оджачар кој што е специјализиран за објекти за домување кои што користат само цврсто и течно гориво. Затоа што пак и проблематиката со користење на газ во домаќинствата или во индустријата е предодредено со посебна технологија. Значи, за да еден оджачар не е само дека ги чисти оджаците, приклучните цевки или ложиштата, туку ќе контролира и системите, контролира загадување, делува превентивно. Тука се многу аспекти, така да си бара сериозно образование. Сега класично образование, како средношколско, од прва до трета година средно, тоа веќе е достапно, сакам да кажам, е достапно во моето училиште, значи Здравко Цветковски, но немало досега заинтересирани. Верувале или не, ниту еден деветооделенец не пројавил интерес за запишување. Јас да имам 4 дечиња, 5 дечиња, дури и за нив ќе се овозможи образование, само да почне некако да тргне некако работата. Меѓутоа пак од друга страна ме радува моментот дека возрастните се повеќе и повеќе заинтересирани, поготово кога ќе одевме да чистиме, кога ќе одевме на терен и кога многу луѓе се прашува, а како се станува оджачар? А може ли ние да дојдеме? Ова е просторијата каде што се вршат теоретските обуки. Смарт таблата не ми е тука во моментов, значи ние седиме околу оваа маса, течат предавањата како на
PowerPoint, така да имаме кратки филмови, имаме комплетно се тоа преку презентации, каде што и нагледно фотографии кои што се собирале во текот на годиниве се прикажуваат, се овдека го имаме и алатот кој што е основен алат, нели, за обуките, каде што се запознаваат, како се монтира, како се контролира, воопшто не е едноставно да се контролира една челична сајла. Многу е важно да при тоа некој не се самоубие при користењето на алатот, нели? Постојат ли многу ризици во оваа професија? Нашите обуки се доста стриктни и доста прецизни. Јас пред да почнам воопшто со обуката барам лекарско уверение. Лекарско уверение пред се за работа на висина. Затоа што работата на висина се случува, иако ние ретко, современото оджачерство не значи дека ќе се качуваме по кровови, не најчесто чистиме од долу. Но има такви случаи и јас не можам да контролирам после 2 години или после 5 години дали човекот ќе се качува или не, додека е обуката ќе контролирам, нели? Ве молам, вие не се качувате горе, пробајте од долу, но понатаму со работата тој мора да биде обучен за било каква ситуација на која што ќе налета во тек на работата, нели? И затоа инсистирам. Пред се ми е битен многу, нели, таа работа на висина со несвестици, вртоглавици, така натаму, во некој случај, нели, не дај Боже, да се случи некој да има таква несреќа од тој тип. Респираторниот систем во каква состојба е исто многу битно, затоа што многу често ние работиме со маски. Скоро исклучиво со маски. Јас барем во текот на обуките не дозволувам да се работи без маска, затоа што ми е важно нивното здравје, но факт е дека некогаш има толку замастени, толку запушени оджаци, каде што имаме облаци од прашина, каде што на крај излегуваме црни како на честитките за Нова година, нели, оджачерчињата цели измачкани црни. После е битно, нели, и добра состојба на костозглобниот систем, затоа што имаме, нели, и качување, симнување и така натаму. Алатот, како што ќе забележите, воопшто не е голем, воопшто не е тежок. Мислам, јас како жена апсолутно никогаш не сум имала проблем да си ја земам сајлата или кофата или што и да е. Среќа, преосмукалките се малку големи, ама па имаат тркалца, така да не ги влечеме по нас. И ќе кажам, физички не е проблем алатот. Воопшто не е проблем. Бидејќи покрај тоа што сте единствениот дипломиран оджачар во Македонија, постојано ви се нагласува титулата дека сте единствената жена која што е во оваа професија. Колку жени успеавте да инспирирате за изминативе 9 години од кога сте дипломирани во Македонија да ја посакаат оваа професија? Излезе дека минатогодишните обуки беа некако женски обуки. Во цела група беа само 2 машки, па малце ги чувавме, ги негувавме, ги галевме, ги пазевме. И минатата година последните обуки беше навистина женска група, каде што од 8 оджачари само 2 беа машки, другите сите бевме жени, беа девојки од 18-19 години, јас како сериозно возрастна и како нивни едукатор, уште една моја колешка која што одлучи дека сака, како велеше, да ги запознае тајните на оджачарството. Поздрав за Милена. Тоа значи дека, да, јас малку не ја сакам поделбата на машки и на женски професии, не дека станува збор за феминизам, туку дека станува збор дека во денешно време е малку апсурдно што не можам, а што може маж. Друга работа што со задоволство ќе му препуштам да качува вреќ цемент. Апсолутно. Со задоволство ќе препуштам да растоварат шлепер со цигли. Ама ако морам. Како реагираат на терен кога одите луѓето? Дали веќе се изгуби тој стереотип на машка професија за оджачарство или се уште со изненадување наидувате кај луѓето? Па, луѓето
пријатно се изненадуваат. Поготово кога минатата година тоа беа толку убави девојки, прекрасни девојки, кога ќе им се појавеа сите со капчиња облечени во црно и целата работа беше леле од Джачарки ни дошле, леле што убаво. Иако да кажам дека нели во обуките, претходните обуки, пред оваа последната, главно беа мажи. Имавме во секоја група имаше по една девојка, но главно беа мажи. И на почеток сите мислеа дека мојот авторитет како женско, дали ќе ме слушаат, дали ќе ме послушаат, дали инструкциите ќе бидат проследени и така натаму. Јас воопшто немав проблем со некој. Убаво е дечињата кога ќе дојдат па да се фатат за копче, затоа што нели од Джачарот носи среќа. Па беше интересно кога ќе дојдат со четката, кога ќе дојдеме, кога ќе да скубнеме влакно. За среќа, малку потешко оди ова скубнувањето влакно, инаку немаше да биде толку скап и толку добар овој алат, ако можевме да скубнеме влакно туку така, ама од стариве четки, кои што ни се нели за чистење на ложиштата и може да се скубне влакненце. Така да има изненадувања, знаат да кажат, ама ќе ми извалкате, или господјата која викаше, леле, не може ти да се качиш дебел, ќе ми ги скршиш керамидите. Добро. Да влеземе од внатре тогаш да изчистиме. Не може внатре, ќе ми извалкате. Добро, господјо, да дојдевме ние со хеликоптерот па да изчистевме. Како? Не може, одгоре не може од внатре. Како да го изчистиме? Следниот пат ќе дојдеме со хеликоптер, господјата нешто стои трепка. Имате хеликоптер? Моите очачари влекуваат, чистат, не само очакот, не само ложиштето и приклучните цевки, што е нивна работа, околината. Ниеден од нив не добива сертификат ако јас после тоа приметам дека оставил неред за себе. Тоа не може да се случи. Тоа е разликата со очачарите кои што проаѓаат обука. Колку за овие 9 години се променија нештата воопшто за очачарството во Македонија? Не се промени кој знае колку. Јас за целата моја ангажираност околу очачарството имав сериозна поддршка од училиштето. Имав и сериозна поддршка од фирмата Очаци и господинот Ѓуро Поповик. Со него договаравме да се разбираме, јас не сум од оние луѓе кои што сметаат дека се знаат и дека тие најдобро знаат. Не можам јас да кажам јас сум најпаметна, слушајте мене, кога човекот има 30 години работно искуство и фирма која што тоа го работи 50 години. Неговиот татко и тој продолжува со тоа. Јас тука не можам тој момент да го ставам на страна, слушајте мене, тие ништо не знаат. Не е така. Искуството треба да се почитува, баш кај што тоа е фирма која што стварно работи многу професионално, каде што и јас многу научив од нив. Да се разбереме, една работа беше праксата во Загреб, меѓутоа пракса е пракса. Тоа е, нели, одреден временски период, јас одам месечно имав по една недела. Тоа е ништо во споредба со луѓето кои што го работат тоа веќе 50 години. Но вие медиумски долги години изборувате и се одбивате и кажувате колку е важно очачарството и дека не е така наивна работа, колку ве слушаат надлежните и колку се поместија и се променија вистинските вредности кога се работи за оваа професија. Верувам дека малку е помрднато од мртва точка. Дека е нешто помрднато, дека често ми се јавуваат луѓе за совети. Совет преку телефон не го бива. Тоа дека јас не ја видам конкретната ситуација, дека не видам зашто точно станува збор, каков е очакот, дали, што, каде, висини, тука се многу компоненти кои што јас морам да ги проверам. Но факт е дека луѓето, ако ништо друго, веќе почнаа сериозно да се прашуваат. И на крајевите, оваа година толку многу пожари имаше поради неисчистени оджаци. Јас ретко кога можам да се дозволам поради сите мои ангажмани што ги имам професионални, ретко кога можам да си дозволам да отидам и да навистина видам зашто станува збор, за да можам да дадам мое мислење. Меѓутоа секогаш ќе им пратам искусен оджачар, некој кој што
одлично си ја знае работата, кој што е со огромна пракса и некој кој што јас сум го следела низ годините. Не некој кој што вчера завршил, туку некој што сум го следела и тогаш веќе знам дека Мишо, те молам, оди види што се случува кај господјата и така. Натаму најчесто се јавуваат да се заблагодарат. Само беше оджачарот, ви благодарам и така натаму. Бидејќи сте професорка, од 1 до 5, ако треба да оцените како народ, дали сме совесни за редовно чистење и одржување на лужарците? Од 1 до 5, јас мислам дека оценувањето треба да оди од 0, не од 1. 1 е сепак број. Ние едвам да сме на позитивна 0. Едвам, затоа што стои моментот дека сме сиромашна нација. Стои моментот дека едно чистење на очак кошта колку што кошта. Сега се зависи од ситуацијата. И ако споруваме за тоа колку заработува просечно еден македонец, и кога јас секогаш велам барем 2 пати во годината. Барем 2 пати во годината, ве молам. Ама македонецот никогаш нема да го направи тоа се додека не му се јави проблем. Ако ќе му се јави проблем, тогаш е веќе доцна. Тоа значи дека е среде сезона, кога треба да се грееме, кога треба да се затоплува. И сега го има проблемот, не може да го користи очакот и греењето, а и очачарите се толку зафатени што најчесто треба да поминат барем 7 дена за да, сите интервенции кои што се во грејна сезона секогаш итни. Ако тргнеме со моите препораки, со она што јас го се обитувам со очачарството да стане комунална дејност, не е услужна. Една работа е дали јас ќе одам во ресторан или во пицерија да јадам, тоа е услужна дејност. Ама чистењето очаци да го сметам за услужна дејност? Не, ако е тоа животозагрозувачки. А свативме на потешкиот начин дека е животозагрозувачки. Со сите овие пожари што ни се случуваат поради тоа. Повторно нашиот човек ќе проба сам да спушти ѓуле, па не знае колку е висината, па најчесто се случува од горе го пуштаат ѓулето, па ѓулето надолу ги собира и уште ќе ги натапка и ќе ги компресира сагите, па ќе си направи уште поголем проблем, уште ќе го дозатне очакот и онака веќе непроден. Кој е виновен? Дали народот што нема пари, што не може да си дозволи, услугите, пак ќе кажам, и не се толку високи за тој кој што ја работи работата, или општеството кое што не ги уредило работите како што треба. Ајде со законот ќе се уредат некако. Вие напишавте книга неудобна за оджачарство. Што се случи со таа книга? Биде ли светлина на темата што се види? Ја гледа само светлината на мојата работна соба, таа книга за сега. Што може да промени вашата книга во нашето општество директно? Многу работи може да промени. Јас верувам дека на многу луѓе, независно што не се заинтересирани за професијата и да се бават со неа, верувам дека ќе им биде доста интересна, затоа што книгата ги содржи сите сегменти кои што се однесуваат на оджачарството. Опфаќа за влијанието на оджачарството, затоа што има многу големо влијание на загадување на воздух. И овој закон првично беше пишуван за да се намали загадувањето на град Скопје, па после и на останатите градови. Меѓутоа град Скопје не се заинтересирани за издавање на книгата. Дали Министерството за образование, за безбедност и заштита, не знам. За животна средина, па ни тие баш нешто не се заинтересирани. Ако не се лажам, поправете ме ако грешам, мислам дека и во Србија има една оджачарка, исто се вика Сина, ако не се лажам. Да. Многу често, верували или не, многу често брачен пар се оджачари и двајцата. Фините интелектуалните работи ги прават господјата, додека малку погрубите работи ги прават момците. Како е регионот состојбата на оджачарството?
во принцип не е добра никаде. Јас знам дека минатата година исто и во Загреб не се запише ни едно дете за средно училиште. Во Србија исто веќе со години никој не се запишува, никој не знам ни дали воопшто имаат и можност школување за оджачари, мислам дека и тие се откажаа. Словенците имаат регуларен број. Они редовно вадат по 2 паралелки, некои знае колку големи, значи 13-15 деца, меѓутоа секоја година по 15 оджачари. Тоа е веќе сериозна бројка.